знаете кој е 61-от пратеник, за кој што велат дека владеачкото мнозинство го имаат, и како коментирате тоа што владините представници и представниците на власта не го откриваат кој е тој 61-ви пратеник? Па не знам јас сега, не би сакал да навлегувам во теорија на заговори во тоа кој е 61-от, кој е 60-от, кој е 62-от. Едно е јасно, а тоа беше сведок народот, тоа беше дека и тие 59 кои што ги имаа плюс оној 60-от, дента кога се гласаше недоверба на владата, не беа во собраниските клупи и не застанаа во одбрана на ова владино мнозинство, што за мене само по себе представува исклучително кукавички чин и исклучително кукавички акт, бидејќи ако вие верувате дека оваа влада е добра и дека оваа влада работи за интересите на граѓаните, тогаш требаше да бидете во клупите заедно со вашите колеги и да им се спротиставите. Од едната страна ги имате тие кои што велат дека не заслужува оваа влада добра, а од другата страна треба да бидат тие кои што велат дека оваа влада заслужува добра. Така што тоа е она кое што можам јас да го коментирам. Кое е името на 61-от пратеник? Ке ги прашате во СДСМ, ке ги прашате во владата, ќе го прашате ДУИ, кој е тој 61-и, методите ги видовме, методите наликуваат на некои од методите што ги гледавме како немели настани на Блискиот Исток или во некои сериозни јужноамерикански филмови од минатото, така што тие се методите да ви луѓат. Ако мислите дека нешто ново ќе откриеме, нема да откриеме. За мене повеќе представува наистина изненадување на кукавички акт на тоа мнозинство кое што тие велат дека го имаат, кое што тој ден не беше во парламентарните клупи да го брани премиерот Заев и да го брани мнозинството кое што го имаат СДСМ. Разговарате ли се утре?